Вчера вечер, во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин во Кичево, беше отворена изложбата Метаморфози на просторноста 3, проект на ликовниот уметник магистер Јован Наумовски. Ова е трето продолжение на Метаморфози на просторноста, што предизвика голема заинтересираност кај љубителите на овој тип на уметност. Вечер во Кичевчани ќе видат првата изложба од циклусот на изложби што после оваа изложба следат, што се под покровителство на Министерството за култура во организација на Центарот за култура Кочо Рацин на Кичево. Оваа изложба е трето продолжение од циклусот на изложби Метаморфози на просторноста, Метаморфози на просторноста 1 и Метаморфози на просторноста 2, што беше лани. Е, сега е третото продолжение на Метаморфози на просторноста 3, односно видоизменувањето на простор, односно игра на простор во простор. Ова продолжение е составено од 20-тина дела, односно претставува едно продолжение на претходните циклуси. Овде ја играм линијата, односно строгата геометрија. Значи, линијата е на основа на скоро на сите ликовни работи што се работат, значи, продолжено движење на точка во просторот, е сега сите работи се вклопени со една линија, од таа линија се создаваат тродимензионални површини, геометрија квадрати. Дел квадрати се реално 3D, дел од квадратите се цртежи аплицирани на паноата во Центарот за култура. Наумовски посочи дека ваквата поставеност на објектите во просторот е минималистички координирана, така што објектите не се пренафрлени во просторот, туку се прецизно и внимателно поставени за нивната функционалност да биде успешна. Изложбата ќе биде отворена наредните 10 дена, а Наумовски најавува и нови проекти за оваа година.